Марко и годишните времиња. За Марко постојат две годишни времиња – есен и лето. Првото е време кога децата како него тргнуваат во градинка, а фармерите сеат семиња. Нивите се спремаат за род. Дури да дојде лето, ќе имаат убав плод. А другото, најубаво на светот, тогаш е време за игра, за слобода и радост. Летото е вечно дете, секогаш е младост. Така мудрува петгодишниот наш Марко, дури буричка во торбичето, и раскажува за годишните времиња на малата Ружица, цветенцето, сестричето. Ти вели бато, сосем неважни се зимата и пролетта. Иако, морам да признам, тогаш е прекрасна природата. Зимата е по белото, таква и е модата, а пролетта, таа бои се. Не баре некој како тебе мал ги меша четкичките од боичките во водата. Ружица трепка со очињата, гугука, се смее. Сега е само бебенце, но до идното лето ќе оди и пее. До тогаш Марко ќе оди во градинка секој ден и ќе прослави уште еден роден ден. Па може и годишните времиња ќе научи поинаку да ги смета. Оти од идната есен ќе тргне на училиште.